На денешната 39-та седница на Советот на општина Кочани, која изобилуваше со обемен дневен ред од 28 точки, советниците најпрвин расправаа по информацијата за производството, пласманот и цената на оризовата арпа од подрачјето на општината за оваа година. На дневен ред се најдоа и предлог финансиските планови на општинските основни и средни училишта, како и финансиските планови на детската градинка Павлина Велјанова и на библиотеката Искра за наредната година. Се расправаше и по програмата за јавна чистота, за одржување и користење на паркови, зеленило и за управување со отпад и комунални услуги за наредната година. На денешната седница советниците ја прифатија одлуката на Управниот одбор на Водовод за намалување на цената на метар кубен геотермална вода и одлуката за субвенционирање на градскиот линиски превоз. Советниците ја симнаа од дневен ред предлог одлуката за давање на користење, одржување и управување на објектот Кокичиња во населбата Оризари на јавната општинска установа за деца Павлина Велјанова, како и предлог одлуката за отпочнување со работа на објектот Кокичиња во село Оризари. По исцрпениот дневен ред, советниците до доцна попладне расправаа по нацрт буџетот на општината Кочани за 2016 година.